Денес играме една од омилените игри на децата. Подот е лава. Оваа игра е со многу движење, смеа и авантура, а воедно развива многу важни вештини. Кажете му на детето дека подот е жешка лава и заедно направете патека низ домот со перници, столици, ќебиња или други безбедни предмети. Целта е детето да се движи само по безбедните места, без да ја допре лавата. Можете да додадете и стрелки, предизвици или различни задачи за движење: да скока, да се провлекува, да балансира. Преку оваа игра се развива грубата моторика, односно способноста детето да ги контролира своето тело додека се движи. Се вежбаат и координација и балансот, затоа што детето постојано треба да размислува каде да застане и како да се движи без да падне во лавата. Во исто време се развива и планирањето на движењата. Детето учи однапред да размисли што ќе направи следно. А кога велиме: „Бегаме од вулкан“, „Одиме по мост во џунгла“, се поттикнува и имагинација, па целата игра станува вистинска мала авантура. Но најважно е да се забавувате заедно. Охрабрувајте го детето, радувајте се на секој негов успех и дозволете му слободно да изражува и да се движи.